14. јуни, клуб МНТ, три подиума, почитува народе, врзете ги појасите. Трансмишн со посебна чест ви го представува најголемото транс име на денешницата. Infected Mushroom, PNE Records Израел, специјални гости на вечерта, Chromosome, Spiral Tracks Record Шведска Live, плюс DJ сетови на RSI Дувдевани, Infected Mushroom, Wicked Chromosome, Loon Moon и George Transmission и Life Act Navigator. Билети во предпродажба во Скопје. Секој ден од 11 до 16 часот по билетарата на клубот МНТ. Петок, 14 јуни, старт 22:00. Клуб МНТ, Infected Mushroom, Live.